Здраво, јас сум Боно, односно вашиот доктор по сурфање. Сакате да знаете како да уживате во мобилниот интернет цел месец и да заштедите скапоцени мегабајти? Следете ги моите совети и ќе уживате во повеќе сурфање. Патувањето не прави духовно побогати, но не секогаш позитивно влијае и на нашиот џеп. Апликациите за навигација како Google Maps и Navigon се особено корисни кога патуваме или кога се наоѓаме на непознат терен. Тие користат интернет и GPS за да ја одредат нашата позиција и да ни ги покажат насоките каде што треба да се движиме за да стигнеме до посакуваната дестинација. Но дали знаете дека тие може да работат и офлајн без да трошат интернет? Следниот пат кога планирате да патувате, превземете ги мапите од местото каде што одите и користете апликацијата офлајн. На тој начин ќе можете да ги користите овие апликации без да го трошат вашиот интернет, користејќи го само вашиот GPS. Ова е особено корисно кога патувате во странство и треба да користите скап интернет во роаминг, при што ќе заштедите и мегабајти и пари.